Во дневникот на регионалната телевизија од ОДВА ке гледате. Војнина бројот на туристи во Охрид ке се зголемува. Банско, Боровец, Копаоник се најбараните дестинации кои ги одбираат охриѓани за зимување. Течат роковите за формирање влада. По формирањето на новата влада ќе биде назначен вршител на должноста директор на Охридската болница. Економски раст од 3,5% на земјава за 2017 година предвидува Сојузот на стопански комори. Скоро се е подготвено за банниковата поворка. Денес се постави и пештерата на градскиот плоштад. На конкурсот за најубаво уреден новогодишен двор или балкон што на крајот од минатата година го распиша Општина Охрид, пристигнале 7 апликации. Основното училиште Живко Чинго во Велгошти успешно ја заврши календарската 2016 година. Во дневников избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Туристичките работници очекуваат зголемување на бројот на туристи во следниве години. Течат роковите за формирање на влада. Мароканка се обидела преку граница да пренесе мигрант во куфер. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Поопширно за истите во дневникот во 16 часот и 30 минути. Останете со нас. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија од 2. Во годините кои доаѓаат, бројот на туристи кои ќе го посетуваат нашиот најголем туристички центар ќе се зголемува, сметаат туристичките работници. Според нив, Охрид со своите природни убавини и културно-историски споменици секогаш е атрактивна дестинација како за домашни, така и за странски гости. Охрид како најпознат туристички центар во Македонија секогаш е атрактивна дестинација за домашни и странски гости. Така беше и деновиве за време на новогодишните празници, кога нашиот град беше целосно исполнет со гости и наликуваше како во шпицот на главната туристичка сезона. Председателот на Сдруженијето на туристички водичи КЕЙ Климент Наумов очекува во годините што доаѓаат бројката на гости да се зголемува со оглед на состојбата на Блискиот исток, кој веќе не представува опција за западноевропските туристи. Тие веќе се усмеруваат кон Балканот, а од искуство можем да ви кажам дека најмногу, најдобри впечатоци, кога станува збор за една комбинација, итинерер помеѓу Албанија, Македонија, Бугарија, Србија и така натака, Охрид на сите туристи им остава најдобар впечаток. Планината Галичица, многуте цркви и манастири, културно-историските споменици, како и фактот што Охрид е едно од 33-те места на листата на УНЕСКО на светски заштитени подрачја, ги привлекува туристите се повеќе и повеќе да доаѓаат во Охрид. Луѓето тука доаѓаат да се вратат побогати со барем за еден степен со поголема културна наобразба, да видат какви остатоци имаме од историјата, да се запознаат со византиската историја. Знаете дека во Охрид има многу цркви кои што се од византискиот период, кои што се од исклучително значење за византиската уметност, и пейсажот. Ретко каде на едно толку мало место има толку убавини наредено. Наумов напоменува дека Охрид, за разлика од останатите туристички центри од нашето обкружување, не нуди изграденост, туку има недопрена природа и тоа е оној потенцијал на кој што треба напорно да се работи и да се промовира. Банско, Боровец, Копаоник се најбараните дестинации кои ги одбрале охријани за зимување, информираат од туристичките агенции. Најмал интерес кај охријани има за аранжманите во домашните туристички центри.
Зимските туристички центри во соседните држави и годинава најатрактивни за охриѓани кои планираат таму да поминат дел од зимскиот одмор. Од туристичките агенции информираат дека и годинава охриѓани најзаинтересирани се за зимските туристички центри во соседна Бугарија, каде се нудат аранжмани за сечи буџет, а не заостануваат ниту зимските туристички центри во соседна Србија. За зимување најмногу има за Бугарија, како и секоја година. Банско, Боровец. Има исто интереси за Србија, Копаоник, Златибор. Од туристичките агенции вела дека цените се различни во зависност од аранжманот, категоријата на хотелот, понудата и временскиот период. Дел од оние што нема да замина на зимување во соседна Бугарија или во Србија, ќе ги посетат домашните зимски туристички центри како Маврово, Попова, Шапка и Крушево, каде имаат можност да се сместат во приватно или хотелско сместување. Течат роковите за формирање влада. Председателот на Република Македонија е должен во рок од 10 дена од конституирањето на собранието мандатот за состав на владата да го довери на кандидатот на партијата, односно партиите што имаат мнозинство во собранието, а мандаторот во рок од 20 дена да го предложи составот на владата. По конституирањето на собранието на 30 декември течат роковите за формирање на новата влада на Република Македонија. Председателот на Република Македонија е должен во рок од 10 дена од конституирањето на собранието мандатот за состав на владата да го довери на кандидат на партијата, односно партиите што имаат мнозинство во собранието. Мандаторот пак во рок од 20 дена од денот на доверувањето на мандатот на собранието треба да му поднесе програма и да го предложи составот на владата. Владата на предлог на мандаторот и врз основа на програмата ја избира собранието со мнозинство гласови во скупниот број пратеници. Председателот Ѓорги Иванов вели дека ќе ги испочитува роковите според уставот за доверување на мандатот за формирање на влада. Постои устав и во кој се одредени роковите и треба да се ги почитуваме роковите. Јас како председател сум обврзан според уставот по конституирањето на собранието во 10 дена да го дадам мандатот. Потоа следи мандатарот, има 20 дена кога треба да ја состави владата, која треба да добија мнозинство во парламентот. Така што сето тоа е одредено и почитувајќи ги процедурите и почитувајќи го уставот, даваме сигурност кај граѓаните и известноста с политичките процеси. Инаку најмногу пратеници во деветтиот собраниски состав има коалицијата предводена од ВМРО-ДПМН 51, коалицијата предводена од СДСМ има 49 мандати, ДУИ 10, БСА 5, Алијанса на албанците 3 и ДПА 2. Откако го доби пратеничкиот мандат, досегашниот директор на Обштата болница во Охрид, доктор Любен Арнаудов, со свој подпис го ополномошти председателот на Управниот одбор на болницата да ги врши тековните активности во оваа јавна здравствена установа. Министерот за здравство во новата влада ќе треба да назначи вршител на должноста директор на Охридската болница. По формирањето на идната влада ќе се знае кој ќе биде новиот директор на јавната здравствена установа Обшта болница Охрид. Како што е познато, досегашниот долгогодишен прв човек на Охридската болница доктор Любен Арнаудов беше избран за пратеник во собранието на Република Македонија од редовите на ВМРО-ДПМН на предвремените парламентарни избори што се одржаа на 11 декември минатата година. Доктор Арнаудов дента кога го доби пратеничкиот мандат, согласно законот го ополномошти председателот на Управниот одбор на Обштата болница, доктор Ѓорги Танески, да ги извршува тековните активности што треба да ги прави директорот. Најпрво треба да се формира влада, а потоа Министерот за здравство назначува вршител на должност директор. Постапката налага потоа Управниот одбор да распише конкурс за избор на директор на оваа јавна здравствена установа, на кој може да конкурираат заинтересираните. Вели за регионалната ОДВА телевизија, досегашниот директор Любен Арнаудов. Долгогодишниот директор на Охридската болница доктор Арнаудов во октомври минатата година беше назначен и за председател на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН во Охрид. Економски раст од 3,5% на земјава за 2017 година предвидува Сојузот на стопански комори. Најголемата македонска деловна мрежа или мрежата на која се подпира македонската економија, предвидувањата ги направи реално согледувајќи ги сите аспекти од извозот до ризиците кои реално постојат и го попречуваат развојот на земјава.
Најголемата македонска деловна мрежа предвидува економски раст од 3,5% на земјава за 2017 година. Проценките Сојузот ги направил според извозот, но и според ризиците кои што постојат, а тука пред се мисли на стабилизирањето на политичката состојба. Ставот на Сојузот се знае, неопходна е политичка стабилност за да имаме економска стабилност која пак е предуслов за економски раст и развој, вели извршниот директор на Сојузот на Стопански комори Митко Алексов. За следната година нашите предвидувања се дека реално може да оствариме раст помеѓу 3 и 3,5%. Пред се затоа што ќе ни биде ниска стартната основа од годинава, затоа што ќе биде околу 2%, значи ќе можеме да оствариме подобар резултат следната година. Дека Македонија оди напред во економијата, полекано сигурно покажуваат и подпишаните договори за соработка со комори од разни земји, преку кои имаме отворен пристап до кинескиот, францускиот, италијанскиот, полскиот, чешкиот, грчкиот пазар, пазарот на земјите од СЕФТА. Алексо вели дека Македонија како земја е препознатлива на меѓународно поле, најмногу во делот на прехранбената индустрија. За Кина интересно е пијалоци, пред се тука мислам на виното, потоа и делот на прехранбената индустрија. Ние тука го препознале квалитетот македонски. Македонскиот и потенцијалот каде што ете имаме компаративни предности. Тоа е огромен пазар. Значи, секоја количина што ние можеме максимално да ја произведеме како квантитет во Македонија, за нив е мало. Али за нас е било каква соработка представува огромен потенцијал за пласман на кинескиот пазар. Алексов додава дека сепак наш најголем традиционален партнер е Европската Унија. Тоа е нашиот традиционален партнер во делот на металната, прехранбената, текстилната и делови од хемиската индустрија. Инаку Сојузот на Стопански комори е формиран во 2004 година, врз основа на промената на Законот за Стопански комори од 2002 година, кога Македонија премина на плурален концепт на коморско организирање, концепт што го применуваат повеќе земји од светот. Карактеристично за овој концепт е на доброволна основа. Не е задолжително членството што покажува дека компаниите треба да препознаат свој интерес за да членуваат во Стопанската комора, а комората да понуди услуги кои што ќе бидат од бенефит и на самата компанија. Скоро се е подготвено за Банниковата поворка. Денес се постави пештерата на градскиот плоштад, која е голема радост за охриѓани и туристите. Банниковата поворка започнува во петок со тргнување од црквата Света Ѓоргија во 10 часот и 30 минути, а ќе учествуваат околу 300 дечиња. Привршуваат подготовките за традиционалната Банникова поворка. Се постави и пештерата на градскиот плоштад во Охрид, која е доста атрактивна како за охриѓани, така и за сите туристи кои престојуваат во нашиот град. Еве, веќе сме при крај со подготовките, значи денеска се постави и пештерата на плоштадот. Голема радост и за охриѓани, и за туристите, се повеќе сакаат да се сликат со пештерата, значи луѓето. Подготовките течат при крај се, утре ќе биде во среда, значи во 1 часот, во спортската сала на училиштето Христо Узунов ќе биде генералната проба. Поворката започнува во петок на Бадник со тргнување од 10 часот и 30 минути од црквата Свети Ѓоргија. Истата ќе се движи по улицата Јане Сандански, покрај кеот па се до градскиот плоштад. Ги повикуваме сите што ќе бидат присутни во Охрид, ете нека повелат на плоштадот во 12 часот, да може да пречекаме поворката која што ќе биде составена од околу 300 деца. Оваа година малку повеќе од предходната и многу сме сретни што успеваме некако преку со песничката Вечниот Бог да потисниме она паганската песна што до сега се пееше за Коледе. На плоштадот ќе бидат доделени и новогодишни пакетчиња на сите дечиња. Поворката ќе продолжи низ Охридската чаршија до црквата Света Богородица Каменско. Денот ќе заврши и со традиционалниот Банников ручек. На конкурсот за најубаво уреден новогодишен двор или балкон што на крајот од минатата година го распиша Општина Охрид, пристигнале 7 апликации. Како што информираат од Општинското оделение за односи со јавност, комисијата формирана од градоначалникот специјално за оваа намена
излегла на терен и ги посетила дворовите чии собственици се пријавиле на конкурсот. Се очекува деновиве да бидат објавени добитниците на првата, втората и третата награда во вредност од 6, 4 и 2000 денари. Инаку станува збор за традиционален конкурс што го распишува Општина Охрид пред новогодишните и божикните празници. Основното училиште Живко Чинго од Велгошти успешно ја заврши календарската 2016 година. Сега учениците се на распуст, но како што вели директорот на училиштето Ѓоко Чинговски, наставниот кадар заедно со родителите и учениците вложуваат напори училиштето да ги проложи успесите и во второто полугодие. Иако помина половина учебна година, сепак календарската година основното училиште Живко Чинго од Велгошти ја заокружи како успешна. Во однос на осовременувањето на наставата минатата година беа набавени две табли на допир кои се користат и во оделенската и во предметната настава. Исто така, значи, донесовме на тач табла од американското здружение Македонијанско проект. Исто така сега набавивме уште една тач табла, тоа е со наши собствени средства и после нова година се надеваме уште една тач табла, може би и две, исто така еден нас сограѓан од Велгошти, што работи во Америка, сака да ни донира исто така интерактивна табла. И двете тач табли се работат, ги работат предметна и оделенска настава и многу побогата е наставата, нагледноста. Ние сакаме, тоа видовме пример како се работи во училиштето Јахја Кемал и сакаме некој имиџ да направиме во Живко Чинго. Изминатата година основното училиште Живко Чинго набави голем број нагледни средства кои исто така се вклучени во наставниот процес и им овозможуваат на учениците полесно да совладаат наставата. Со тоа значи овозможуваме основното училиште Живко Чинго да биде првенство со тие нагледни средства. Исто така набавивме многу голем број на нагледни средства, имаме кабинетска настава со основното училиште Живко Чинго. Во текот на изминатата година во основното училиште Живко Чинго во Велгошти беа изградени и скалите во дворот со средства од оваа образовна установа, а најмногу со финансиска подршка од црковниот одбор во селото. Граѓаните да бидат подготвени за полуполарни временски услови во наредните 6 до 7 дена со ниски температури до минус 22 степени, снег и замрзнат дожд, внимателни при планирање на патувањата и да не тргнува на пат без соодветна зимска опрема. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на дневникот. Екипата на регионалната телевизија ОДВА ви посакува да имате пријатно попладне.